Денеска главниот град е под посебен сообраќаен режим. Во посета на земјава е албанска делегација на чело со претседателот Еди Рама. Со највисоки државни и воени почести, македонската владина делегација, предводена од премиерот Ковачевски, ја причека албанската владина делегација. Владите на Македонија и на Албанија одржаа меѓувладина седница на која официјални обраќања имаа премиерите Ковачевски и Рама. Настанот го следи Јана Јосифовска. Јана, што се разговараше на меѓувладината седница? Така е, се уште трае заедничката меѓувладина седница помеѓу Македонија и Албанија, втора поред, овој пат тука во владата во Скопје. Веќе завршија премиерот на Албанија Еди Рама и премиерот Ковачевски со воведните обраќања, откако, како што спомена и ти, Тања, утрово Рама со неговиот владин кабинет беше со највисоки државни почести пречекан тука на платото пред владата. Од она што двајцата премиери го акцентираа, секако со очувањето со предизвиците, со енергетската криза и токму и оваа втора заедничка меѓувладина седница за како, како што истакнаа, во добрососедски дух меѓусебно да си помогнеме за надминување на предизвиците и справување со сите последици од кризата, како што потенцираа и двајцата премиери, која што е примарно заради војната во Украина. За таа цел, како што е најавено, ќе бидат подпишани од страна на министрите од двете влади повеќе договори и меморандуми, примарно за соработка во областа на енергетиката, економијата, секако и патното поврзување. Рама и Ковачевски исто така изразија задоволство и, како што рекоа, од одличната соработка во речиси сите области помеѓу двете земји, но она што беше во фокусот е и европската интеграција на двете земји. Како што истакнаа, заеднички го почна Македонија и Албанија патот кон Европската Унија со отворањето, фактички почнувањето на преговорите, за што премиерот Ковачевски во своето обраќање повика уште еднаш на одговорност во парламентот, како што рече, бидејќи нема повеќе изговори за европскиот пат на Македонија. Потенцираше и се заблагодари на поддршката од земјите од ЕУ за македонскиот јазик и идентитет, а како што истакна и Рама, се надева дека двете земји заеднички ќе ги завршат и преговорите. Повеќе да слушнеме од нивните обраќања. Како демократски влади знаеме дека евроатлантските интеграции се од стратешки интерес за стабилноста и безбедноста, за економијата и животниот стандард на целиот Западен Балкан. И Европската Унија конечно свати дека и нејзин стратешки и безбедносен интерес е Западен Балкан да биде дел од Европа. Дека државите од Западен Балкан имаат демократски прогресивни раководства и дека сега е моментот да се осигура за окружувањето на европското семејство. Овој момент на подадени раце од нашите партнери и пријатели не смееме да го пропуштиме. И ние, Европската Унија, досега ги исполнивме сите ветувања и така и ќе продолжиме. Отворањето на преговорите и започнувањето на скринингот е огромен успех за сите нас. Процесот е конечно започнат и сега со целосно заштитен идентитет и национални интереси, признаени и потврдени во Европа, напредуваме во реформите за да обезбедиме европски стандарди и принципи. Албанија и Северна Македонија направија подготовка, обидувајќи се да се проектираат во иднината, не индивидуално како само држави, туку и на колективен начин, како земји од истиот регион, географски, геополитички, од аспект на Западен Балкан, како наш регион и како Европска Унија, како наша дестинација. И верувам дека Отворен Балкан ни даде нови можности да гледаме подалеку во однос на вчера. Да, тоа беа поентите од Еди Рама и Димитар Ковачевски. Како што споменав, се уште трае заедничката меѓувладина седница, сите од министрите
и од двете влади ќе имаат можност да кажат свои забелешки, подоцна ќе бидат подпишани договорите и меморандумите за меѓусебна соработка, она што е најважно во областа на економијата и енергетиката, а веќе после 14 часот е најавена и заедничка прес конференција на Еди Рама и Димитар Ковачевски, двајцата премиери, секако ние ќе ја следиме и веќе во 15 часот ќе ги имаме и овие поенти. Тоа се за сега. Јана, ти благодарам за сите информации.